Иначе, баба ми ме пушти да купам карти за на опера. Слушнала на телевизија дека Груевски ги дал попуст, 50% попуст за картите. Алалда му на човекот. Но, еве, тука бараме, ама не можеме да најдиме операта. Најверојатно е нема. Би сакал да го прашам овој градоначалник во наш Талевски, кај се наоѓа. Наградно прашање за предбениците од ДПМН. Каде е сместена институцијата Битолска опера? Од кого да ги подигнеме билетите за присуствуваме на балетските и оперските представи? Од Груевски, од Кузмановска, од Иво Ивановски, од Талевски? Од вас, од ВМРО, најавија земјотрес. Бегајте сите!